Кај ќе и беше навистина крајот, ако не постоеше ова зло од деветте букви, ВМРО-ДПМНЕ, како деветте кругови од пеколот. Затоа ве повикувам, сакајте си го ВМРО. Тоа е наше, заедничко. Тоа е нашата историја. Но од ова ДПМНЕ нема ни демократско, ни Д од демократија, нема ни Е од единство, ни ништо од него. Тие се луѓе кои што и низ вековите, и низ годините постојано браќа убивале, со опиум тргувале и еве ги денеска повторно за пусти пари, власт и моќ, влечат назад, кочат, сакат да ни ја уназадат татковината. Во тогашната Филип Втори, решив својот пат да го продолжам назад во мојот роден град, затоа што целото она што го стекнав, сето она што го добив во мојот живот, го добив заради вас, штипјаните. Вие бевте тие што како деца не учевте како да го фатиме правиот пат. Вие бевте тие што ни го покажувавте врвот на секоја планина и вие бевте тие кои што ни ја дадовте светлата иднина на нашето развивање како млади луѓе.